Вице-премиерот Кочо Ангјушев се обидува да ја изманипулира јавноста со оправдување дека тој не е управител на фирмата Фероинвест, која е во игра за тендер за набавка на гуми за Рек Битола, туку само собственик, обвини денеска ВМРО ДПМН. Според Златко Перински, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, можеби Кочо Ангјушев се откажа од својата плата кога стапи на функцијата, но очигледно своето домашно салдо го надокнадува со тендерите. И тоа ни помалку ни повеќе, туку милионски тендери во висина од 2,6 милиони евра за државната компанија Елем. И малите деца знаат дека ова е скандал од огромни размери. Вице-премиерот на владата на Зоран Заев и Социјалдемократскиот сојуз си додели тендер сам на себе во висина од 2,6 милиони евра. Ние предупредувавме за ова уште претходно и за ваквите намери за бомбона бизнис на оваа влада, дека нивната цел е само личниот интерес и личното богатење со парите на граѓаните, а тоа се потврди и изминатите 100 дена. Тој го повика јавното обвинителство да утврди кривична одговорност за тоа како се влијаело и под кои услови тендерот паднал во рацете на фирмата Фероинвест, која е во собственост на вице-премиерот Кочо Ангјушев. Управителот на Фероинвест Ратко Ѓоргиевски на вчерашната пресконференција изјави дека Фероинвест и во иднина ќе учествува на сите јавни огласи каде има деловен интерес и каде може да ги понуди своите производи. Вчера и антикорупцијската комисија излезе со став дека нема судирни интереси фирмата на вице-премиерот Ангјушев да учествува на тендери и да ги добие. Председателот Игор Тантуровски изјави дека етичкиот и моралниот дел како заменик председател на владата треба да го носи самиот собственик на фирмата. Во одбрана на Ангјушев застана и премиерот Зоран Заев, кој истакна дека во случајов е важно да има разграничување на тоа кога има, а кога нема конфликт на интереси. Тој додаде дека во случајот вице-премиерот Ангјушев се откажал од управувањето со фирмата кога бил назначен за член на владата. Ангјушев, откако стапи на функцијата вице-премиер, веќе не е управител во неговите фирми, но тој не се откажа од нивната сопстvenичка структура.